Почитуван претседател, согласно деловникот, член 77, се јавувам во врска со дополна и измени на дневниот ред. За жал, на овој дневен ред се најдоа пет неуставни закони, пет закони со европско знаменце, кои не се потврдени од ЕУ канцеларијата. На овој дневен ред се најдоа пет криминални закони. На овој дневен ред се најдоа пет закони за суспензија на правото, и тоа во врска со коридорите 8 и 10. За овие закони очекувам да се произнесе претседателот на државата Пендаровски и да ги суспендира, доколку успеете да ги донесете, а јас да бидам циничен, ќе побарам членот 5, пардон, законот под реден број 5, законот за задругите, да стане последен, односно да стане под реден број 34. Ова го предлагам од причина што гледам дека сте запнале да ги донесете овие нерегуларни закони, па барем да бидеме прагматични и да и помогнеме на земјоделците, затоа што на овој начин имаме последна шанса да се закочи овој закон штетен за земјоделците и барем 1, 2, 5, 100 дена да дојде покасно во правна процедура и на тој начин да земјоделците барем извесно време продолжат да ги користат субвенциите кои им се загарантирани со сегашните закони, а со овој закон се суспендира нивното право за користење на субвенции. За овој закон за задругите понудив три амандмана кои беа одбиени. За жал, мнозинството немаше сенс да ги испочитува. Едноставно, почнуваме во собранието да работиме по лични видувања и интереси на бизнис, партиски олигарси, интереси на моќници, а тоа што значи реална поддршка на граѓаните на државата, на земјоделците во конкретниот случај, никако да најде свое место. Значи, да бидам конкретен, законот под реден број 5, законот за задругите, предлагам да биде последна точка, точка 34, се со цел да се закочи колку што е можно, односно да се купат неколку денови, месец за разгледување на овој закон кој е штетен за земјоделците. Штета што имаме ваков дневен ред, инаку сите точки заслужуваат да бидат на некој начин овие криминалните за патиштата тргнати од дневен ред. Благодарам.